Медиумите да бидат рамноправен партнер на патот кон Европската Унија, рече францускиот амбасадор Тимоние. Според него, не треба да се молчи пред прекршувањето на фундаменталното човеково право, слобода на говорот. Во овој процес на фрлање светлина, светлина врз прекршувањата кои што се направени во минатото, мора да сме внимателни секогаш да го имаме, да имаме предвид презумпцијата на невиност. Затоа што огромен чекор е направен напред кон воспоставување на нормален европски тек во вашата земја, меѓутоа ова не може да се направи без воспоставување на еден контролен механизам. И токму вашата улога ќе има клучно место во успехот на оваа земја. Ние очекуваме дека вие ќе бидете партнери кои што ќе изискувате цело време од страна на државните институции на патот на вашата земја кон Европската Унија, кој што се надеваме дека ќе се случи наскоро, и ако е можно, се распира секогаш да инсистирате на слободата на човековите права. Слободата на изразување мора да биде слободно, но говорот на омраза мора да биде забранет, рече евроамбасадорот Самуел Жбогар. Според судијката Милјана Лазарова-Трајковска, јавноста има право да добива информации и за настани кои можат да ја шокираат јавноста. Новинарите ја носат обврската и одговорноста за пренесувањето и на такви настани кои што се значајни за покренување на јавна дебата. Настани кои што водат кон јавна дебата од широк обществен интерес. Председателот на ЗНМ Селмани посочи дека македонските новинари го бараат она што го имаат европските. Ништо помалку од она што Европскиот суд го третира како слобода на изразување и слобода на медиумите, изјави Селмани на денешната презентација на публикацијата «Слободата на изразување низ пракса на Европскиот суд за човекови права» од судијката Лазарова-Трајковска.